Играта Лото не е само игра на среќа. Таа е дел од семејни традиции, лични приказни, но и символички ритуали преку кои што на датумите од родендените и позначајните семејни настани им даваме дополнителна вредност, впишувајќи ги како среќни броеви што можеби ќе ни донесат и добивка. Освен на уплатните места, Лото 7 и Џокер можете да одиграте и онлајн, од било кое место во било кое време и да почувствувате дека навистина сте застанале под среќната ѕвезда. Господине, дали ги играте игрите на среќа Лото 7 и Џокер на Државна лотарија? Играм, пошто тоа ми останало од младост, малку повише у тоа време се играло, али не стално, али дојде ми нека инспирација да играм и да пробам пак среќа. Дали ги играте игрите на среќа Лото 7 и Џокер на Државна лотарија? Да, понекогаш играм Лото 7. Како најчесто ги избирате броевите? Броевите најчесто ги избирам по случаен избор. Можеби по некој роден ден, мој или на моите блиски, но може да биде и некоја случајна бројка. Дали имате ваше среќно место каде што секогаш уплаќате? Па таму кај што имам добиено е среќно место, но всушност сите места се среќни. Дали ги играте игрите на среќа Лото 7 и Џокер на Државна лотарија? Па играм, порано сум играл повечко, али сега повремено играм. Како најчесто ги избирате броевите? Броевите по слободен избор. Немам некои комбинации да правам, слободен избор и така. Дали имате среќно место каде што секогаш уплаќате? Не. Кај ќе ми се падне на пат да ми е, таму уплаќам. Учествувајте одговорно во игрите на среќа на Државна лотарија, кои не се наменети за лица под 18 години.